ние имавме барања почетокот на март да се прогласи веднаш кризна состојба, за да се поддигнат капацитетите обштествени, тогаш уште не знаевме со што конкретно се бориме. Тогаш од владата бевме убедувани дека такво нешто не е потребно, една недела траеше тоа, за потоа се отиде кон воредна состојба. Сега се покренува оваа кризна состојба. Добро, периодот имавме од техничка влада која од незна... мораше да тогаш можеше на да се начин. Да се сите капацитети да се искористат државни како кризна состојба, а потоа можеше да се оди во воредна ако налага состојбите тоа, знаете, за да се купат картички за подкуп за избори. Ама сега што мислам дека недостасува е здравствениот менеджмент. И тој здравствен менеджмент мислам дека баш и нема многу врска со приватните болници. Ние имаме проблем во државните болници. Проблем имаме во менеджментот на државните институции, на државните болници. Јас не видов дека приватните болници некого одбиле или имаат некаков проблем судир со државното здравство. До сега ми се чини дека излегуваат и одговараат на состојбите како што треба. Но власта се одлучи за еден ваков чекор, ми се чини само за да покаже дека нешто работи, а во исто време не размислува да ги откаже, например, изборите во Штип. Ако намерата беше ваква како што колегата кажува, јас би се согласил, ако е навистина таква намерата, тогаш треба да се прогласи кризна состојба. Но се плашам дека овие мерки само се донесуваат за да се покаже еве нешто правиме, некако нешто се трудиме, а всушност нас во внатре системот ни е трул да ја подсетам на состојбата во Штип, во болницата, недостаток на кислород, луѓе кои што не можат да добијат вода.